Kaj s tebe, brat moj! Tik tibe! Dobre dovte ušte, jedan vlog, dobre dovte na novom video, ekipo Zlatna Ubava. Što vam go podržate prethodniot vlog? Zamislite konečno izgleda se natjerav da snimame vlogovi. I ako sagate da go pravimo ova počesto, to vaš ga go pravimo ova počesto. Kaj zemite go pravimo počesto? Daj ga go pravimo počesto. Počesto? No, počesto. Petarke ne snimaš ili nije tebe ga te snimamo? Запознавте се со Петар, ако до сега не сте се запознали, ова е главниот уредник на продукција Лазаров, затоа пропаѓа. Идејата е во наредните 5 дена да снимаме влог на тоа што го правиме. Сега одиме за Белград, одиме на сајм за мебел, таму се Јуми Злакшари. Овие 5 дена ќе бидат доста динамични заради тоа што имаме настан во Гази Баба кој што треба да го водам. Гостува премиерот Христијан Мицкоски во недела, снимаме подкаст да видите како се случуваат работите, како се одвиваат во позадина. И веднаш по снимањето со премиерот, вечерта се снима финале на Триумф. Така што луѓе мои златни, да видите како живее Стефан, како живее Марта, како живееме ние во наредниве неколку дена. И ако го подржите ова видео со 3000 лайкови, продолжуваат влогови, се враќаме на YouTube контент, затоа што гледам дека тоа ни фали и тоа ви фали. И затоа, лайк и субскрајб! Во сајмот во Београд и тука ќе ја представам мојата нова песна која што се вика До кога вака и почнува вака До кога вака, Марта ја сака, мојата рака. Јас ја дадов ја тоа што никој не ме сваќа. Затоа што имам добра сваќа со В, а не Ф. Еве како изгледа среќна жена. Што ќе се одбереме сега тука? Па да, има еден проблем што е многу тешко да се избере, затоа што се... Јадена си? Да. Кажи ме погласно. Тешко да се избере, затоа што се убаво. Поинтава е, ем да изрекламираме, ем да се помине убаво, ама реално и полека да бираме нешто за нашиот нов стан, кој што ќе го видите до година. Значи, чим не гледате оваква комбинација? Не одбрале нешто. Јас сега чекам да дојде денот кога ќе тргне спремањето на новиот дом, кога заедно со Јумис ќе креираме, ќе местиме, ќе ви снимаме, ќе направиме дете и ќе правиме убави работи за нас. Дечки, многу ни е драго што соработуваме со оваква фирма квалитетна која што има оваква една убава столица, која што е идеална. Са Стефан Лазаров да се подготвува на подкаст и жено. Ајде, донеси јадење. Ај, продолжува влогот, уживаме во Белград и во сите убавини кои што овој град ги носи. Благодарам. Кај си бе злато моје убаво. Бе види го, бе види го бе Джексон Мартинес. Види го бе злато, здраво. Па кај си, па кај си. Знаеш дека повредна ми од тебе? Знаеш? Марта, да се сликаме! Марта! Една слика, Марта, една слика, може ли, Марта? Вау! Разберете во животот... Мази си, да. Разберете во животот дека Стефан не е добар. Много сме уморни, луѓе. Кај си, бе? Шо има? Су ми е таква ватата страшна. Немаш шминка. Ништо, регнуваме, спием, утре тераме нов ден. Лера, овие денови неколку ќе биде хаос. Мислам нека ќе имам бели влакна на крајот овие 5 ден. Е, добро ноќе. Идеме на Скопје. Доста е. Вршиме работа, шиваме. И со оваа количка сега на Скопје едно 25 дени ја Добре. Работа ли на бенгиски? Ќе праќам линк, а ќе се изгаси компјутеров за 3,5 минути. Ајде, уште едно, готово. Ајде. Успешно ми се. А ви задали добро видео? Да. Стигнав во Скопје и не пречекава пајача. Не делува да мрда. Исплашено е. Добре, значи ќе има пари. Идеме на тренинг. Вратихме од Белград. Та направиме сега тренинчер и вечерва. Селам ја рутина пред секој интервју што го правам. Да се подготвувам. Така што вечерва денот ми е за тоа. Ајде да вечерваме.
гледа ако ми рим. Не! Не се во кола, Марта! Не се во кола! Шит! Пази тука, еве го, еве го! Степан! Еве го! Го гледаш? Го гледаш? Ако беше тука, ке рипне подкола. Сериозен тренинг се прави. Ова е единствената работа која што стварно ми ги трга мислите. Иако годинава не ја правам толку често, но за оваа година е стварно се посветам и мушки. Рекав, не ти е добро, сестра. Да, завршим со тренинг. Добар ден. Озбилни сме денес. После спремање за интервју, спремање за интервју. Едното психички и ментално, другото физички. После ова, идеме да водиме настан. Значи, вечерва ќе бидам водител на настан што се држава Гази Баба. Марта, ти ќе дадеш? Да. Ке да. Тебе ке те качиме на бина? Не, нема. Ке те качиме на бина? Нема! Шо ке правиш? Денес ке е сабота, вчера требаше да губа едниот ден од настанот, меѓутоа многу дошт. И е мене денеска, замислите, настанот почиња од 5 саат, кусовите на Гази Баба, преувам настан. Денеска настапуваат Денка, Таско, Здравковски, Бојански, Деревски, Аматеус, Пент, Гоце, Пејковски, Хара, Матахари. Садам дека некој неутнов. Јас сум водител заедно со Викторија, може би сте гледале на ТВ Сонце, да војкавате одлична. И да видиме како ги споминеме денеска, време во не посака. Во принцип, поентава на целото видео да видите како динамичен живот се живее и се уште Марта ме сака. Ме сакаш? Да. Вау! Ништо, дубав настан, дружите се со нас и уживајте, лайк и сабскрајб. Добре дојдовте на манифестацијата в Кусовите на Гази Баба. Ај, добро утро. Денеска е скопскиот маратон. Марта се спрема. Зашо не трчаш? Не знам дека е денес. Аааа, го забори денова гутна. Браво. Денеска стравувавме дека ќе врне заради финалето вечер што ќе вознаваме триумф. Верували ли не, мака еден саат вечерта, што значи дека вечер треба да завршам со Мицковски и после тоа да продолжам на финале. Денес, значи, го пак еден убав интересен ден и ќе видиме како ќе поминеме денес. Атмосферата се жештува, мирот само што не пристигнал, неговиот тим веќе е тука, се е како што треба. Почнуваме за некои 10 минути и се надам да ќе направиме добро интервју. Атмосферата во принцип пред секој подкаст е опуштена, кафе, вода и се подготвуваме за разговорот што следува. Знам дека многу од вас го очекуваат овој разговор, меѓутоа веќе од како сте го гледале ова видео, разговорот завршил и пишете коментар дали ви се допаднал. Супер поминавме, секојаш може по-добро. Сега 11.20, продолжувам на второ снимање денеска. Одиме на снимање финале за триумф, да видиме каква е ситуацијата таму на сет. Посака времево, не врне. И момциве се на сет, веќе 12 саати ја места денешнава сцена. Еве ќе ви кажам информација,
финалево не чини околу 4000 евра, плюс вечерва ја даваме наградата од 3000 евра за општината која што ќе победи. Денеска се Неготино, Новаци и Крива Паланка. Идеме сега на сет да видиме како е таму. Се надам дека уживате во видеото, ја уживам во овие неколку денови, гледате колку е динамично. И едве чекам сега да видиме каква е целата енергија таму. Има многу светло, има многу камери, има многу тиопи, миопи, режи, межи, значи сега ќе видите светски сет. Хајде со мене. Ова е сет кој што во Македонија пак не знам дали ќе го видите. Ова треба ви е јасно. И ова треба ви е јасно. Значи тоа е Pro Light со светла, Triumph со игри. Па ова е големо виш. Добро вечер. Што ќе изјавите за камерата и за сетот кој што се гледа? Сетот е уби боже. Колку сектори има? Има 6 сектори. Јако го шо избирам. Кога чини цело чудо? Мене не ме прашувам, ваќе јас се спорите. Добро вечер, брату. Колку камермани сте денес? 5. 5? Не е ладно денесич, чекайте да видиме каква атмосферата тука. Е, се објаснува 3-2 старт. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Дали ќе ме гласате? Дали ќе ме гласате? Шо правите цел ден? Има ли надеж да почнем? Одвојстан. Сам? Да, бе. Кого чекате? Тебе. Премиера го чекате. Ја сум дојен чисто наха, бе, дечка, се појавам. Дојди, бе, ти. Еми го. Стефан Стеди. Здраво, здраво. Колку пари кошта сетов? Ово е? 25.000. Те, бра, айде са, куров, шо направивте. Во принцип, дечки, ќе гледате спектакулан епизод. Која што ќе биде многу јак. Абе, ладно е, брат. Се прави проба. Сериозна работа ова. Еме, како изгледа ова. Аха, ова го помилуваат ова. Тај Георги, ти одгоре, брат. Илија, добро вечер. Здраво. Сериозна е вечерва? Јако. Добро вечер. Добро вечер. Сериозна ли е вечерва? Да, да. Така е, тука не иде, така е. Шки, добро вечер. Много сериозно. А? Чекај сега што имаме. Браво. Само што не се почнува да снимаме. Низ ова ќе треба се поминува, а моментално е 5 степени. Зашо не легнеш ти, брат? Многу ми е мило што не играм во овој епизод. И мене. Значи сега прво го затвараме ова. Чекај, чекај. Леле, брато, вие ќе му ги ставаме внатре на те? Брато, жив си внатре? Да. Се окей? Ојо, чекај. Ајде. Ставај ги од тука. Биди јак, важи, држи се, само биди силен. Све друго. Биди добар, другото ќе помине. Хај. Да, кажи, дури. Јас сам да сфати кога ќе. Ваму мајгер. Добро. Еве како се снима шоу толку пари. Вишо ми се гледа, Андре. Хај. Скарате многу диме. Ајде, диме ја скарата. Ова ти има еден нормален. 186 по 18, 36, 72, 98. 178, 278. Моментално е 5 са байле, 5.20. Нема да лажеш. Не лажеш. Колко е? 5.15. 5.15. Много долго траеш ова и замислите, завршихме. Мене не ми се верува дека си няма до края, с мене само тази гава. Еден поздрав до здрава станица, палем шо не нахрани овие 12 епизоди. 5 месеци е потежок проект. Значи премират ми го стоеше. Не ми беше волку напорно. Ова е Триумф, бе, дечко. Втора сезона од 2028. Ама само Петар ќе биде. Садот е 5.40. Јас сум да ви кажам искрено преморен. Тука го завршуваме влогот. Ќе ви се заблагодарам за поддршката. Се надевам дека ви се допадна и ова видео. Знаете дека не многу често снимам влогови. Меѓутоа, ако го поддржите ова видео, ви се допаѓа овој концепт. Секојаш кога има некои вакви интересни и динамични денови, ќе ги снимам и ќе ви покажам во принцип како е позади камерите и колку труд бара понекогаш све ова што го правиме. Меѓутоа сум многу среќен човек поради тоа што си ја работам работата што ја сакам и секојдневно уживам. Одам ја да спијам, вие бидете добри, се гледаме. Поздрав, чао. No phone calls, just